кампањата како што очекувавме тргна на негативна кампања и тоа не е добро за електоратот затоа што ќе го намали одзивот, ќе ги направи луѓето цинични, апатични, дефетисти по прашање на политика воопшто. Ако гласачите не го казнат тоа, партиите ќе бидат комотни да се продолжат со таа негативна риторика до денот на изборите. Напротив, зголемувањето на тензиите и близината на изборите ќе ги направи уште понервозни. Науката вели дека негативната кампања има нула влијание кон неопределените гласачи, емпириски. Не верувам дека ние ќе бидеме исклучок од тоа правило. Негативната кампања има за цел да ги намали, да го намали бројот на гласовите за, на вашиот опонент. Нема за цел да добие за вас гласови. Тој дел е позитивна кампања. Луѓето нема да гласаат за вас затоа што вие мразите некој друг. Тие ќе гласаат за вас ако имате некаква понуда за нив. Така што оваа негативна кампања нема да создаде никаков ефект кај неопределените гласачи и минимален ефект ќе создаде кон поддржувачите на опонентите. Бидејќи веќе сме доцна во кампањата, најголем дел од луѓето се веќе определени.